Зошто во Струга еве крај на јуни сме, а нема туристи? Тоа е сето, значи треба да се бара вината во локалната самоуправа. Значи не е доволно Струга испромовирана. Ако се потрошеше барем мал дел од тоа што се вложи во Скопје како град, а се запоставија сите други градови, Струга сигурно ова време би имало повеќе туристи. Се направи многу работи во Скопје, значи како главен град, а се запоставија туристичките места. Значи Охрид, општост Охрид и Струга и сите туристички места на Охридското езеро не се ни малку испромовирани. Значи не е доволно обратено внимание на туризмот, нема никаков, не е на ништо посветено доволно внимание за да се испромовира туризмот во Струга. Буџетот, значи за буџетот во општина Струга, ја, според мене, значи тоа знае само градоначалникот кај нас. Не знам од кај изникна прво палмите во Струга. На сред сезона во Струга се гради. Па не знам кој турист би видел овде кај нас нешто убаво, кога на сред сезона почна да се гради, општо за стружани, за жителите на општина Струга, на сред сезона во најголемиот тек на сезоната Струга се гради, секдека е разрушено. Никнаа палми, значи со тие палми што се посади од никаде ништо или се исперија толку пари во општина Струга, па не се дозволи ништо да се направи друго. Значи баш со тие пола дел од финансиите што се потрошија за палмите можеше да се испромовира општина Струга за туризам и да имаме многу повеќе туристи него сега што имаме. Општина Струга може многу да понуди. Значи да, освен самата иницијатива на туристичките работници што се направија, значи испромовира патеки планинарски, испромовираја некои нивни траки за пешачење, за туристите што идат, ништо нема на преземена општина Струга во врска со тоа. Значи, една патека што беше пред 10 години што се градеше на потек од Струга Калишта, не е уште денес не е завршена. Значи, запустено е, нема ништо што би го привлекле туристите овдека за да дојдат кај нас. Културни манифестации, да. Значи, тоа е на многу мало ниво што се прави за да се испромовира градот, а доста се прават само за во градов кај нас, мислам, да се исперат пари. Тоа е најосновното нешто кај нас, што не се гледа ништо на туризмот, него само да се направи некои финансиски средства на страна. Друго во општина Струга не гледам дека се прави. Ево, не знам, јас сум во Струга долго време, значи ево имам 30 години, не знам нешто што е сменето во Струга. Буквално е исто, само главните улици што ги пренаменаја од еднонасочни во двонасочни или обратно. Младите кај нас, па да не знам вие дали гледате општо сега во моментов во Струга некој млад. Нема кај нас ништо во моментов. Сите се во страна, зошто самата држава дозволи сите жители да бегат, да ги напуштаат родните места, да одат во еден град. Ако е тоа целта, значи не знам што е поентата на државава. Нема во Струга жител, значи се моли да дојде викенд за да се врата некој од нашите другарчиња од странство што се. Или да се вратат од Скопје. Со живот си имаме сите меѓу себе тука. Значи тоа не е никакво, нема ни некоја приказна да правиме од тоа. Значи јас имам другарчиња кои ми се од сите националности. Не е кај нас, тоа е збор што реката не дели. Значи тоа е се само наметнато од страна. На наши другари, да речам, од други националности, му се соли друг памет. Зошто стига до таа работа да дојде? Наместо да се живееме ни овде ка соживо да имаме добар, то се прави спротивно. И ден денес, ево во Струга сме, немаме никаков проблем. Значи, немаме ние ништо кај нас, ако не дознаеме нешто од страна дека се дешава. Значи некој трет го прави тоа, па ние го дознаваме. Перспектива, па општо во Македонија, ево видете вие младите. Значи кладелниците од тоа просперираат. Кај нас младите не знам некој што не оди да игра спортска кладелница, значи тоа му е нив работа. Во Струга кај да работиме ние младите? Нема на што, на палмите вода да туриме? Нема на што да работиме кај нас. Седиме без работа, се молиме да дојде летна сезона за да почнеш нешто да работи сезонски. Нема никакви услови да останеме во Струга. Значи, или треба да фатиш пријател некој за да те вработа негдека, да работаш како хонорарец или да работаш 2-3 месеци после да ти кажи дека е премногу има вработени па да ти испушти.